На улицата Балиндонска 45, близу Гостиварскиот пазар, срдечно не пречека Скендер Сеини. Тука се наоѓа неговиот дом. Куќата сопственост и оставена да живее во неа од чичко му, кој е во странство. Тој не ни може да впише било каков имот на свое име. Од документи нема ништо, освен извод од матична книга на родени и матичен број. Датум на роѓење 10.11.79. Во Гостивар сум роден. Таткото има државјанство, мајката нема. И разведени се родителите мои. Врз основ на еден родител, децата стекнуваат право на државјанство. Сите мои браќа и сестри имаат државјанство, ја најстар немам. Сеини сега има 40 години. Кога станал полнолетен, неговиот татко исто така немал државјанство, иако бил роден во Гостивар. Мајка му по потекло е од Косово. Смета дека за прв пат кога побарал лична карта, вработените во полицијата ја сториле и првата грешка. Му дале лична карта за странци. Тогаш бев изманипулиран од покојниот, значи, од Инспекторатот за странци, Акиф и Гроздановски Злате, кој што бил шеф во соба број 2, канцеларија, ми рекоа: „Пушти, поднеси барање за лична карта и за пасош.“ Ја поднесов и лична карта и пасош. Но меѓутоа, кога зедов лична картата, гледам зелена лична карта, патна лична карта за странец. Во меѓувреме неговите браќа, сестри, татко му добиле државјанство, но тој не. Само 10 денови по снимањето за Код дојде да си го земе негативното решение со кое и по трет пат е одбиен. Чекаше на него една година, но сега тој е и одбиен по сосема различен основ од претходните два пати. Доколку не сум државјанин или па жител на држава на Северна Република Македонија, барем нека ме депортираат во матичната држава каде што ќе можам да си ги остварам своите права.